Фирмата може да ја користи адресата на регистрационен агент. Регистрационен агент е оној кој што, човек или фирма која што е присутна на територијата на сојузната држава каде што се формира компанијата, каде што американските институции, кога ќе му достават нему некаков документ, ќе се смета дека е доставен на сопственикот на самата компанија. Сега да речеме за мојата компанија, кога ќе го достават на мојот регистрационен агент, се рачуна дека јас сум го примил и сум го прочитал. Сега, регистрационниот агент обично е тој што ја формира компанијата. Колку време тоа ќе трае зависи од државата во која што се формира. Ние работиме воглавно во Вајоминг, таму трае некои 1 до 3 дена. После тоа се аплицира за EIN број, EIN број е даночниот број на компанијата. Кога ќе се добие тој број, веќе може да се аплицира за сметка во банка. EIN бројот е оној чекор кој што трае малце подолго и обично се чека околу 20 до 30 дена, освен за луѓето кои што по некој основ успеале во минатото да земат Social Security number од Америка, дали биле таму на work and travel, студирале, што и да е, они го добиваат за еден ден.